Иницијативата „Култура или физкултура“ денеска излезе на нов протест во Струмица, овој пат пред Јавното обвинителство. Драмскиот ансамбл на Националната установа за центар и култура „Антон Панов“ во февруари оваа година поднеле кривична пријава до Основното јавно обвинителство против новоназначениот директор Васил Бубев, со наводи дека пријавениот за да биде избран за директор на НУЦК „Антон Панов“ по јавниот оглас на Министерството за култура доставил документи со кои ги доведува во заблуда Министерството за култура дека наводно ги исполнува сите услови предвидени во огласот. Деновиве добивме решение од Основното јавно обвинителство во Струмица, со кое се отфрла пријавата против Васил Бубев за кривично дело измама, поради што пријавениот, односно пријавеното дело, не е кривично дело за кое се гони по службена должност. Целта на нашата пријава беше обвинителството да ја провери веродостојноста на петте договори на дело, склучени на волонтерска основа со извесно балетско студио од Радовиш, како и еден договор на дело повторно склучен на волонтерска основа со невладина организација од Струмица. Обвинителството одлуката за отфрлање на пријавата ја донело врз основа на известување и извештај од Министерството за култура и од Комисијата за селекција на кандидати, како и од прибавените договори од балетското студио и невладината организација. Со таквото постапување, Основното јавно обвинителство направило суштествени повреди на постапката и повреда на материјалното право. Прашуваме, зошто Основното јавно обвинителство не го превзеде комплетниот предмет од Министерството за култура? Исто така, Основното јавно обвинителство треба по службена должност да внимава за сторените кривични дела кои се гонат по службена должност, кои можеби не беа опфатени со кривичната пријава, но постои основано сомнение дека се сторени од пријавеното лице Васил Бубев. Драмскиот ансамбл поднесе жалба на ова решение до Висшото јавно обвинителство Штип во законски определен рок.